Битолско Мариово во себе крие многубројни приказни, легенди и човечки судбени од времето на Првата светска војна. Дел од линијата на Солунскиот фронт поминувала покај Макчалан, а околината изобилува со разни споменици и културно наследство на она што се случувало некогаш. Со еден збор кажано, територијата на општина Новаци е музејно отворено и поседува голем број можности за развој на алтернативниот туризам. Токму ова е еден од приоритетите на локалната самоуправа со цел да се зголеми бројот на туристи, па заради тоа превземени се низа активности. Овие знаменитости, културни наследства сакаме ги реновираме, ги реконструкција вршиме на нив, пристапот до нив го обезбедуваме, деминирање извршивме. Еве со ова жива историја, жива природа заврши проектот, каде што имаше големи зафаќање на црквата во детална реконструкција направивме на црквата за Свети Димитрија во село Градешница и го изградивме и го оспособивме партерното уредување на конјарка. Навистина тоа ни дојде како еден бисер за и за туристи, а исто така и за викендаши кои стално е полн тој дел. Од Општина Новаци исто така информираа дека заради тоа што имаат над 200 објекти кои се во нивна собственост, ги даваат бесплатно на подолгорочна концесија. Имаме околу 200 објекти кои ги даваме бесплатно на подолгорочна концесија, ама со економски план. За да може малце тој дел и економски да се поттикне, да бидејќи старосната граница на вистина е многу висока во Мариовски, во пограничниот дел, и со овие работи ги стимулираме младите да почнат нешто да работат. Општина Новаци посебен акцент става и на развој на манастирскиот туризам, бидејќи Мариово изобилува со огромен број цркви и манастири, и тоа 59 цркви и 29 манастири, од кои поголем број се под заштита.